Здраво, ова е 352-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Носферату од Роберт Егерс, во кој станува збор за прогонувањето на една млада девојка Елен Хатер, глумена од Лили Роуз Деп, од страна на еден застрашувачки прастар вампир, грофот Орлок, глумен од Бил Скарсгард, кој со посредништво на нејзиниот сопруг Томас, кој го игра Николас Холт, купува имот во Германија и се преселува од Трансилванија за да ја шири проковата на запад. Филмот е рафиниран ремейк на култното остварување на Мурнау Носферату Eine Symphonie des Grauens, кој е стар 103 години, кој без разлика на возраста се уште служи за инспирација на сите режисери кои сакаат да се впуштат на маѓепсаноста од заводливата закана на вампирот жеден за крв во неовластената екранизација на делото на Брам Стокер. Егерс уште од средношколските денови имал поставка на театарска за Грофот Орлок и дека ова е погоден момент да се даде своја визија, во која олицетворението на злото ќе биде анималистичка творба, ненаситно животно со длабок, продорен мочурешен глас и мустаќ на кој би можел да му подзавиди и самиот Тепеш, но и секој крчмар во СФР. Егерс снима готски хорор филм во кој прединство зазема атмосферичноста на делото, постигната со сценичните представленија, играта со сенки, дуохроматската колор палета со мувласаното сино сивило и контрастот на пламнатите сцени. Влезот во Трансилванија е како влез во една таинствена земја, во која дезориентиран е младиот Томас, кој е само играчка во рацете на грофот за да дојде до саканата цел, неговата сопруга, која потполно соодветна е походтата да биде изложена на надприродните и нечестиви сили уште од мали нозе, односно да биде во своевидна спрега помеѓу световите на појавното и тајновитото, неретко зачекорувајќи низ кошмарниот премин помеѓу живиот и неживиот свет, каде се предава на вампирот, кој, штом ја согледа, ја таргетира незината впрегнатост во ова меѓусветие, соблазнувајќи ја, нанесувајќи јадежи во реалноста, заведувајќи ја и избезумувајќи ја, играјќи си и со Ерос и со Танатос. Во прашање е вековита борба на силите на доброто против силите на злото, каде Томас со помош на авангардниот и атипичен професор Еверхард фон Франц, глумен од Вилем Дефо, така наречен типизиран Ван Хелсинг, кој ќе ја согледа нечестивата заведеност и свати дека единствен начин за победување на чумата е да се надене причинителот на злото. А семето на злото дали го носиме во себе и може да го повикаме во миг на душевна слабост и незадоволство, или пак несвесното подава рака преку љубопитството, колку сенките се протегнуваат навнатре, не само нанадвор, или се само нејзина репресија, се неколку од прашањата кои ги изискува овој филм. Во дадената просторна инстанца морам да повлечам една паралела со филмот, кој има извршен огромен удел врз Егерс, особено во начинот на кој е осмислен севкупниот примордијален фолклорен мотив во родната земја на грофот со најстариот југословенски хорор филм Лептирица од Ѓорѓе Кадиевиќ, конкретно во сцената во која голата девојка јава на коњ кој води до местото каде е затрупан неживиот, за да се изведе ритуал за наденување на телото, сличен со српскиот филм. Самиот сетинг на разиграните роми околу новодојдениот затеченик во Небрано, се знајните неразбирливи баби, калуѓерките чија агенда е да се борат против злото со неговото избавување, не е реализирано анахроно или пак редундантно, туку низ негова автентична призма со помош на овие своевремени жанровски наличја, на гледачот му дозволува пристап во еден далечен, забранет свет. Секако дека не е филмот на Кадиевиќ единствениот под чиешто влијание е Егерс, кога е во прашање со односот на запрепастувачки антагонист и неговата женска жртва, како што е случајот и со Андриеш од Сергеј Парајанов или пак The Eve of Иван Купало од Јури Иленко. Деп е погоден избор за доловување на нескротливата спрега о стапицата во која се заробени нагоните, односно еротската замка, во која се амалгамира сласта со злобата, во бизарно злострастие, при што се нарушуваат инхибициите на пуританското доба, во која секој отскокнување од нормативот кај жените учените, просветлени мажи, го решавале со етер. Ова искористување на дистанца е доволно да ја обесили Елен, за полесно да падне под волјата и стисокот на грофот, само поканет во незиниот дом, прелетувајќи со помош на сенката,
аналогно на застрашувачката сцена од оригиналниот филм и на манипулативните моќи на Свенгалио од Арчи Мајо од 1931 година. Дури и заканата дека ќе му се предаде третиот ден после неговото инсистирачко доаѓање, делува како да е во блиска провениенција со некое бајковито предание за несопирливото крволочно животно. Додека Елен чезнее во делириумот на соневитиот меѓусвет, телото подлегнува на чемерите, се прекршува во недостиг на екзорцизам, со отсутност на свеста во поимливиот свет, каде рационалниот западен човек не може да го резонира и восприеме битието кое доаѓа од дивината на истокот, кое безмилосно ги ништи и черечи невините деца, има интенции да испие последната капка крв од неа, што е сосема ефективно да биде негова слабост, која неопходно е да биде искористена во епилогот и би за насилникот да биде жртва на сопствената ненаситност. Секој широк план во филмот може да го стопирате, испечатите и ставите на обвивка на музички албум од некој атмосферичен black metal бенд. Кога на оваа иконографија ќе се додаде печатот со краците, убеден сум дека Егер се запознае не само со алхимичарските практики, туку и со ознаките од екстремните метал правци кои неретко и ги делат овие графички карактеристики. Егер секојаш наоѓа место за своите ветерани како Ралф Финесон и Вилем Дефо, особено Дефо, да ги опреми со впечатливи реплики, затоа што знае дека без нивната ексцентрична изведба би биле неговите творби сиромашни. Николас Холт е соодветен избор за преземање на наивната роља, а човекот со милиарда застрашувачки лица Бил Скарсгард докаже дека умее со помош на неговите тренери да го симне некоја октава пониско гласот и под оклопот на мејкапот да звучи доволно застрашувачки, за да го надразне секое сетило додека го гледате неговото анималистичко портретирање на ликот. Додека пак Лили Роуз Деп е таа која го носи филмот на незиниот грб, која се издвојува со неколку скокови во емоционалните превирања насреде сцена, што за миг ме подсети на моменти на Джани од Possession или Ева Грин во Penny Dreadful, а играта помеѓу сладострастието и болката ќе биде одбележе по која ќе се памти ова остварување. Јас до ден денес сум убеден дека во сцената со ромите човекот навлезал во крчмата личи на Джек Сперо и нема дозволам да бидам убеден во спротивното. Неминовно е да се компарира со оригиналниот филм од 1922 година, задржувајќи го сивилото и сценичните привиденија, кој не е само поставка на експериментален филм, туку и доказ за вековно постоење на хорор филмот, еден од најстарите филмски жанрови со толку богата традиција и канони, кои може да бидат занемарени само од неуките гледачи, кои би се обиделе да ги обезвреднат неговите непобитни начала. Потоа, со Носферату The Vampire од Вернер Херцог, каде Клаус Кински немилосрдно го глуми грофот во 1979 година, каде сродност можам да најдам во хтонските животински пориви, потоа Shadow of the Vampire, комичниот филм за снимањето на Носферату, каде во 2000 година токму Вилем Дефо го глуми Орлок, а Џон Малкович го глуми Мурнау, но постмодерните интерференции не се примамливи на Егерс, ниту ќе бидат некогаш. Признавам дека не сум љубител ниту на The Cabinet of Dr. Caligari од 2005 година Дейвид Ли Фишер, ниту на неговиот ремикс на Носферату, кој го работеше една деценија и го објави во 2023 година, затоа што прекомерната артифицијалност на употребата на CGI и green screen, иако знам зашто е применета, сметам дека не додава квалитативни одредници на комплетираното дело, туку и обезвреднува визуализацијата од која светлосни години е поквалитетна естетиката на Егерс. Класичната свита од Робин Каролан, композиторот на Нортмен, има исполнителна функција со затрашувачките винјети, да бидат наговестувачки звуковни изблици за доближување на злоковата, но и за постигнување на атмосферичната димензија на сеприсутната прокоба, која се шири насекаде како зараза. Монтажерката на филмот е долгогодишната соработничка на Егерс, Луис Форд, чие задолжение е да го најде спориот ритм со кој ќе се одвива действието, чија што двочасовна тегова треба да биде заобиколена од магичарот Егерс, кој треба да понуди доволно впечатлива визуелна диверзија за да се вгнездиме во атмосферичниот спорогоречки филм и да побараме да останеме уште подолго во неговиот мрачен свет. Виновникот за визуелната безпрекорност во стилизацијата е кинематограферот Џарин Блашке, кој во своите триаголни композиции ги поставува говорителите во преден план, додека во втор план, во длабочината на кадарот се наоѓа некој друг лик. Не се држи слепо до симетријата, туку прави измерено панорамско движење за да се истакне значајната промена на позиционираноста на камерата, мотивирано од движењето на ликовите без да ги крати кадрите. Снимен на 35 мм филмска лента за да може да се наблажат филмските сладокусци од оваа екстатична филмска ноќ на мора.
За филмската историја на режисерот Роберт Егер сум отстапил 2 епизоди на видеологија која ги рецензирав The Lighthouse и The Northman, па ако треба да повлечеме некаква заемна особеност со сите филмови и дистинктивна авторска визија, тогаш треба да напоменам дека Егерс попрво би се откажал од снимање, отколку да сними модерен филм, односно сите негови филмови во кариерата се и ќе бидат периодични затоа што е фасциниран во исцрпното истражување и оживување на дамнината, барајќи го ѓавол во сите детали кои ги исполнуваат племенитите кадри, во кои преку говорот и сетингот на богатиот продукциски дизајн го торпедира гледачот во друго бреме, во кое протагонистите се соочуваат со речиси несовладливо надприродно зло, кое вирее во недопрените предели на природата, заборавено од човекот кој во минатото откајал вербални преданија и предупредувал за прокобата која може да се предизвика при тој танц со смртта. Неам многу за ситничарење, освен тоа што мислам дека пропуштена можност за правење на впечатливи специјални ефекти е сцената во која простом се ставени глувците да шетаат врз мртвото тело, наместо да излегуваат од подкожа или да се движат низ неја, за да биде поморничава сцената. Меѓутоа, после 4 филмови на Егерс се помирувам дека Егерс не е Астер, тој нема намера да го преозначи жанрот со невидени експериментални и иновативни потфати. Напротив, тој создава хорор филмови кои немаат значенски исчекор на сценаристичко рамниште, не си игра многу со темелите на градбите, ама затоа фасадата му е ненадминлива. Загадочноста е примарна во атмосферичните филмови, во кои мора да има сцени под отворени огнови пламења, чунки приказни си прераскажуваме околу оган од прастаро време па се до ден денес. Филмот е продуциран од Focus Features на Universal, кој одлучија во сад да ја прикаже премиерата на Католички Божиќ, 3000 киносали и да го задржат во кино до ден денес, кој заработи $172 милиони широм светот, вклучувајќи го и мојот билет, затоа што на почетокот на јануари започна се прикажува во нашите киносали и сметам дека секој филм на Егерс заслужува да се погледне на големо платно, бидејќи на мал екран нема да може вашите очи да се пренаситат со визуелната убавина која понира во филмските храмови. Стратешки беше добро одиграно од нивна страна да се чува филмот за крајот на годината, за да биде во сеќавање за време на наградените церемонијали, само уште да не беше жанрофобијата и предрасудата за наградување на врвното жанровско дело. Така што е номиниран за BAFTA, Critics' Choice, единствено освои Сателит за ансамбл, една од малките манифестации која го слави жанровскиот филм, меѓутоа на моја голема радост доби 4 заслужени номинации за Оскар во техничките категории се разбира, не дај Боже да биде во главните, ќе имаат кошмари од орлог членовите на Академијата во спротивна, односно беше номиниран за мејкап, продукциски дизајн, костимографија и Џарим Блашке го игра за статуетката за најдобар кинематографер. Атмосферично прераскажување на приказната за трансилванскиот цицач на крв, кој походи по пулсот на неговата далечна жртва во сомнабулни стадиуми. Гротескното зло, кое и при сета своја заводливост е недораснато на себежртвувањето за спасување на светот од него. Ако морам да го еволуирам, тогаш Носферату од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 352-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!